Православните верници ги прават последните подготовки пред вечерашното прославување на најголемиот христијански празник Великден. Мирјана Трпческа, како што најавивме, е пред Соборниот храм Свети Климент Охридски во Скопје. Мира, вечерва се очекуваат голем број верници. Каква е во моментов атмосферата? Па така, Борче, вечерва се очекува голем број верници. Во моментов, според оно што можете да го видите од нашата камера, не е голем бројот на оние граѓани кои што доаѓаат практично во овие последни моменти до објавувањето на големата вест за Воскресението Христово, да го извршат оној посебен обред на поминување под плаштеницата и палење свеќа за мир, здравје и благосостојба. Се наоѓаме во црквата Свети Климент Охридски и се надеваме дека бројот на граѓаните кои што вечерва ќе бидат на свечената литургија на воскресната богослужба овде во овој храм практично ќе им помогнат и временските услови. Инаку да кажеме тоа дека во Великденската порака поглаварот на Македонската православна црква Охридска архиепископија господин Стефан нагласи дека само кога се живее во Божјата вистина и во сплотеност меѓусебна, тоа е клучот за напредокот. Тој кажа дека оваа година е особено важна заради тоа што Македонската православна црква ќе го слави 50 годишниот јубилеј од практично воскреснувањето од Охридската архиепископија. Предлагам да ја чуеме пораката на поглаварот на МПЦ. Само кога чекориме по вистината Божја и кога сме сплотени, имаме напредок. Дека честноста, вистината и правдата се добродетелите со кои најдобро можеме да се бориме против сите непријатели. Ова година, како црква и народ, ја одбележуваме 50 годишнината од воскресението на нашата древна мајка, Охридската архиепископија, во лицето на Македонската православна црква. Таа богоугодна и народолюбива одлука на нашите предшественици од 1967 година ќе ја отпразнуваме молитвено и со свечености во сите наши епархии и институции. Ќе канонизираме богоугодници од нашиот род и ќе се подсетиме на оние кои се вградија во воскресенското дело. Со Божја помош да продолжиме устремени до конечното прифаќање на нашата македонска меѓу поместните православни цркви. Христос воскресе! Христос воскресе, Христос воскресе. Тоа беше пораката на поглаварот на Македонската православна црква Охридска архиепископија господин Стефан. Рековме дека централната манифестација на воскресната богослужба ќе се случи овде во Соборниот храм Свети Климент Охридски. За подготовките разговараме со отец Горан Стојчевски. Отец Стојчевски, дали е се подготвено за вечерашната богослужба? Ако сме го задржале ставот на покаянието на кој што требаше да научи Великиот пост, секогаш изразувајќи надеж во Божјата љубов и Божјата милост, треба да земеме учество, значи, во прославувањето на празникот на празниците Христовото воскресение. Така се надеваме дека за тоа ќе помогнат и нели временските прилики. Вратите на Македонската православна црква, значи на сите верски храмови се отворени од утро, па ќе бидат до практично вечер, до објавувањето на големата вест, нели воскресението Христово. Во наредното мое прашање практично би се однесувало за суштината на Великден, како еден од најголемите празници во христијанската вера. Воскресението Христово, како што реков, е празник на празниците, значи тоа е темелот на христијанската вера. Сиот свој живот христијанинот во црквата го живе со надеж за воскресението Христово и единство со неговиот Творец. Значи не е само празник, можам да кажам, на православните христијани, тоа е воопшто празник на сиот човечки род, значи на сиот свет. Всушност празник на самиот наш создател и творец. И на тој начин што покажувајќи ја својата љубов и милост преку восинувувањето, преку личниот пример на нашиот Господ Исус Христос, со победата над греот и ѓаволот и смртта, се отвори патот преку неговото воскресение за лично воскреснување на секој човек кој што верува во името Христо и кој што се спасува преку името Христово. Точно, овој празник уште се вика и празник на надежта, на обновата на човекот. Што значи тоа? Па секако, како што и самиот
Христос, неговите последни зборови на крстот и во запишани за кои што посведочил Свети Јован Богослов, ете се ново создавам. Значи со воскресението Христово започнува прославувањето, торжеството на новото создание, на она создание кое што во Христа е обновено. Значи преку победата над гревот, преку победата над смртта, преку победата над ѓаволот. Значи само во Христа можеме сето ова, не само не е тоа само наше лично преобразување, туку и општо преобразување на сиот свет, бидејќи самиот свети апостол Павле вели дека и тварите со нетрпение го очекуваат прославувањето на синовите Божи, а то токму преку Христовото воскресение се отвара можност за исчекувањето на општото воскресение. Отец Стојчевски, само уште накусо за богослужбите што ќе бидат за оваа вечерна воскресна богослужба, кажавме дека почна во 23 часот овде во соборниот храм, а ќе има и утре воскресна богослужба, утре са Бајлево, колку часот почнува? Утре литургијата почнува во 9 часот, а вечерва значи е објавата на Христовото воскресение и секако продолжува со света златоустова литургија, а утре секако продолжуваат празнувањето преку светата архиерејска литургија со која што ќе чини началство нашиот архиепископ, таа започнува во 9 часот во соборниот архиепископски храм Свети Климент Охридски. Ви благодарам за ова гостување во централниот дневник на канал 5 телевизија Вистина воскресе. Ние продолжуваме понатаму, кажавме дека овој Великден практично се поистовети со Великденот што го прославуваат католиците и протестантите, тоа упатените велат дека значи голема среќа. Затоа ќе видиме што ќе донесе и што како ќе покаже на тој план на престојнава година, престојниве денови месеци. Инаку да кажам дека вечерната миса во католичката црква Пресвето Срце Исусово почнува во 21 часот, кажавме дека таму ќе присуствува и премиерот Емил Димитриев. Инаку во пресвет на католичкиот Великден исто така порака упати апостолскиот екзарх, скопскиот бискуп Киро Стојанов. Да ја чуеме неговата изјава. Драги браќа и сестри, драги верници, луѓе со добра волја. Денес во сиот христијански свет, на исток и на запад, одекнува радоста на Христовото воскресение како темелен празник и најголем настан, не само во историјата на човештвото, туку и во историјата на универзумот. Празнуваме ден во кој се сеќаваме на Христовото воскресение, настан што не допира ниту една од експерименталните науки, а фактот на побожествување на материјата тука на земјата ја надминува нашата способност за поимање. Ние кои веруваме во Христос, веруваме дека второто Божјо лице влегло во нашата историја и 33 години живеело наш човечки век, правејќи добро на земјата, преземајќи ја врз себе сета грешност на човештвото и почнувајќи ја волјата на Небесниот Отец, самиот себе се поднел како помирувачка жртва помеѓу Бог и човекот. Нека е благословено Христовото воскресение, Христос воскресен. Пораки за мир, здравје, благосостојба, напредок на личен и професионален план, а така и напредок на целото општество, упатија и од представниците од политичкиот естаблишмент во државата, председателот на Република Македонија Ѓорги Иванов, премиерот Емил Димитриев, натаму председателот на ВМРО ДПМН Никола Груевски, председателот на СДСМ Зоран Заев, лидерот на ДУИ Али Ахмети. Во нивните пораки се практично упатува порака до православните и католичките верници за мир, благосостојба, напредок, како што реков, прогрес на личен и на професионален план, и со тој прогрес практично да се влијае на прогресот на општеството во кое секој ќе може да си го најде личниот просперитет. Еве толку во ова јавување за великденските чествувања од храмот Свети Климент Охридски, соборниот храм во Скопје, каде што вечерва ќе се одржи централната воскресна богослужба со почеток во 23 часот.